Па така, социјалната помош е покачена дури за 300%, што представува рекорд кој не е забележан од осамостојувањето на нашата земја, што значи безмалку 29 години. Покрај тоа, обезбедена е и социјална помош за 2631 возрастно лице со загарантиран износ од 6000 денари. Со тоа, право на достоинствен живот добиваат и оние возрастни лица кои не успеале да ја исполнат својата законска рамка за пензионирање. Таквите мерки драстично ја намалуваат сиромаштијата во нашето општество. Ако овие факти ги споредиме со поразителните политики на претходната власт, која цели 11 години не покажа ни трошка интерес за оваа категорија на граѓани, тогаш слободно може да се забележи кој е кој и кој е вистински, кој вистински се грижи за граѓаните на нашата татковина. Таквата политика на СДСМ ќе продолжи и во наредниот период, на задоволство на граѓаните кои посакуваат и заслужуваат достоинствен живот вреден за живеење. СДСМ и граѓаните се на прав пат и од тој пат немаме намера да одстапиме. Благодарам.